Додека светот стравува од можа недостигна вода, во Македонија се потврдуваат сознанијата дека земјата крие огромни количини на основниот елемент за живот. Истражувањата направени во последните две години, планината Јакупица ја исфрлија меѓу најбогатите региони со вода во државата. Треба овој простор посебен третман да добие, прво да се доистражи, а после да се заштити, затоа што таа вода треба да остане питка, да биде чиста, нели? Чешките спенолози изненадени од огромниот воден басен на Јакупица. За нив ова е досега невидено. Пештерата крие огромен потенцијал. На самиот почеток од истражувањето сме, но од она што го видов, досега ова е пештера со многу, многу вода. Потврдувањето на предпоставките за огромното количество на вода, локалната власт очекува да ги добие кон крајот на август, кога повторно спелеолози од Македонија, Чешка и Русија ќе влезат во пештерите. Токму за тоа што се испитува е нешто што во иднина ќе биде и природна редкост, и нешто за кое што едноставно сите ќе даваат се од себе за да дојдат до природна, чиста, питка вода, вода која што дава живот. Крајот на септември Јакупица ќе истражуваат 40 спенолози, спелеонуркачи и геолози. Ако водостојот во пештерата е низок, можно е да се дојде и до одговор. Постои ли подземна поврзаност помеѓу пештерите на Јакупица и оние на Матка?